за да спасиш Македонија и овој народ, и да креираш благодет од економија до се и се што во Македонија, да ја извлечеш од ова криза, треба да си пред се чесен, паметен, треба да си интелигентен и да имаш професија, да си професионалец во тоа што го работиш. А не кај нас, за жал, професијата политика ја сватија како нешто, ако си градоначалник, ако си советник, ако си министер, премиер, е, овие се твои 5 минути шанса, тие 4 години, 8 години, колку ќе бидеш, удри, кради и плачкај. Не може и така. И благодарение на Америка, и се заблагодарувам на Соединетите Американски Држави, и на State Department, но и на амбасадорката, што еве дознаваат, ги откриваат овие лопови, да ги кажам, кои што еден ден, кога демократи ќе менаџираат со оваа држава, ќе ги позатворат сите, но што е уште поважно, парите ќе се одземат уште од 1991 година. Ќе се конфискува, ќе се врати кај народот и еднаш за секогаш ова е народ, поготово политичарите, да знаат дека ако имаш чесни политичари, тогаш државата ќе оди напред и ќе можеш да креираш функционална и правна држава.